Благодарам, председателе. Ако денеска на дневен ред е нели извештајот на Советот за јавни обвинители, но ако денеска председателката на Советот на јавни обвинители покрај објаснувањето на извештајот кажеше на нас пратениците и на целата македонска јавност: ние поднесуваме колективна оставка од морални причини, а Бога ми се докажа и криминални причини, тогаш може би, не сум сигурна, но може би ќе се отвореше патот за покачување на статистичката грешка за доверба во правосудниот систем во Република Македонија. Знаете, кога си избран и именуван функционер, тука сте и вие, судиите. За нас политичарите е исто, но пак ќе кажам, ние сме поврзани со политички партии и секогаш не поврзуваат со политичка партија. Вас не треба да ве перципира јавноста така. Ова не се мои зборови. Ова се зборови на Европската комисија, комисија која што ја цени работата на сите, но во секоја извештајна година дава најниски можни оценки токму на владење на правото. За да ние влеземе во Европската унија, ова нема дете во Република Македонија која што не го знае, да не говорам за граѓани. Нема дете во Република Македонија кој што не знае дека криминалците во Република Македонија не одговараат. Нема таков човек во Македонија кој што не го знае ова. Кој е одговорен за тоа? Ние пратениците? Па еве, јас сум подолго време пратеник тука. Пратеничка. Значи, менувавме закони. И кога бевме во опозиција, правевме, гласавме, само да ја биде работа. Значи, не ја бива. Од кого не ја бива? Не може да не ја бива од нас. И сега 2% доверба, вие, како фейл говорам, требаше досега да ве замисли. И требаше досега да, според моје мислење, да си дадете сите колективна оставка. Сите, комплет, цел тој правосуден систем, да си даде комплетна оставка. И да се почне од почеток. И јас не велам дека таму нема добри поединци. Има, не доаѓаат до израз од онакви како што е оној на одмор. Уште е на одмор вашиот подпредседател Иџет Мемети, народен правобранител, го хранеле граѓаните на Република Македонија 20 години. И јас не верувам дека ова е прв случај негов. Има нешто што се вика морална димензија кај секој избран и именуван функционер. Морална димензија. И си вели до тука било. Јас повеќе ова не можам да го работам. Мора да почнеме од некаде. Па вие сте најголемите кривци зошто Република Македонија не почна преговори. Оставете ги бугарите во устав. Вие, ако Република Македонија беше држава со сите нишани, еве, нема да одам подалеку, ќе ја земам Словенија, Хрватска, со сите нишани, ако владееше правото, ако немавме вакви квази тела, еве, го гласнавме. Ајде да постои Совет на јавни обвинители. Секој председател кој што бил присутен тука, сега сте вие, пред вас имало и други, вели немам надлежност. Па добро, сега вие ако немате надлежност, дај да ве укинеме. Зошто постоите за 20 седници во годината и шо констатирате? За ваков срамен извештај, во кој што велите
постигнавме значителни резултати, извинете, мене ова ми личи исто како на оној новинар кој што случајно праша дали сте во Македонија. То знаете какво понижување е на државата? То знаете какво понижување е на граѓаните на Република Македонија кои што не можат крај со крај да сврзат, а гледаат дека некој од Голтар станал богаташ, дека нема човек во судскиот систем кој што вака бајаги се обогатил, а за криминалците да не зборам. Што направивте вие за 7 години, не мислам вие, не ве персирам, генерално за цел судски систем и владење на право говорам, што направивте во овие, ајде, да не речам 7 години, 5-6 години. Освен, ова многу често го говорам, може би на колегите и ќе сум им досадна, но ова никако не смее да се заборави. Никако. Освен што измисливте една гранка во судството, а е наречена затворски туризам. И оној кој што се крена лавина, се направи шарена револуција. Од таа шарена револуција се смени името на државата. Тој со јахтичка по Охридско езеро. И вика, дали сте во Македонија? Не. Ќе избегаше да не му се јавеше оној. Знаеме се. Ама го знаат и граѓаните тоа. Сега видите, ние, како политичка партија и коалиција, настапивме, сега ова вие политички, но да, одговарате тука пред политичари, да ви кажам нешто. Ветивме на граѓаните дека право и правда ќе има во Република Македонија. Дали тоа на вас ви се допаѓа, не ви се допаѓа, па ќе одите по телевизии и ќе велите дека тој начин не е добар, па ќе ангажирате хвалоспеви од на дугме некои што се медиуми, видете, тоа искрено граѓаните не ги интересира. Граѓаните ги интересира дали оние кои што купува трговски центри ќе одговараат. Дали вашиот подпредседател, замислете, актуелен подпредседател, јас да сум на ваше место, знаете како би била засрамена? Ваш подпредседател не може да не познаваш човек, ако работиш со него. Јас ви го гарантирам тоа. А особено вие како жена, по интуиција ќе осетите кој е криминалец, кој не. Кој тргува со влијание, кој не. Мора да престанеме и мора да почнеме, дали е тоа одново, јас не би го нарекла одново, туку си има принципи. Се знае цел свет како работи. Што сме ние изолирана држава, па не можеме да видиме во Европа, па и во нашето окружување како се работи. Ние на вас да ви кажуваме што не чини. Значи, што не чини, а вие не констатирате. Односно, замислете, констатирате значителни резултати, па ве молам, немојте нашата интелигенција да ја подценувате, а со тоа, бидејќи ние сме представници на граѓаните, и интелигенцијата на граѓаните. 2%. Тоа е статистичка грешка, ве нема во перцепцијата на граѓаните како некој кој што работи за доброто на државата. Практично, вие не сте ни патриоти. Вие не работите за доброто на државата. Вие работите за ваше добро и на корумпираната, самонаречена црвена буржуазија, која што ја згази 30 години Република Македонија. Што ви фали? Не постапување по допрен глас. Видете, пред неколку месеци Министерката за финансии
држеше пресконференција и викаше дека имало епски криминал. Сега не можам да цитирам, така некако. Министер за финансии кажува дека има епски криминал. Ја не знам, колеги, дали сте чуле, јас не сум чула дека досега подопрен глас имало нешто. Не сум чула. Како и до сега, вашата, и вака кога покажувам кон вас, не мислам лично на вас, туку мислам на сите. Значи, како до сега, една флоскула која што многу сакаме ние колегите да ја употребуваме, не може веќе. Се изморија граѓаните, се изморија младите, избегаа. Не можат повеќе дури ни да не слушаат, ни да не гледаат како тука се расправаме. Не можат. Или ќе почнеме и ќе почнете да работите како што треба. Јас верувам дека има луѓе во вашата фела кои што се чисти и кои што нема повеќе да дозволат да било кој да им се јави и да рече види ово е наш, ај види таму. Ако си чист, ќе му речеш молам, молам, баш така, молам, па ќе викнам медиуми, па ќе кажам овој и овој, та дали е премиер, та дали е генерален секретар, па не ме интересира. Ама не можете тоа да го направите, затоа што како преплетени сте со политички влијанија, драга господја. Никогаш до сега слободно можете да проверите, да прашате во сегашната опозиција која што за жал не се тука, не слушаат. Не сум говорила за семејства, за синови, ќерки, не сакам, не сум тој тип, но дека и вие сте подпаднале под одредено политичко влијание, ми говори фактот дека вашата ќерка била на листа за пратеници од Социјалдемократскиот сојуз. И тука не можам да не го премолчам, ако сум грешка, слободно излезете, демантирајте ме, јас тука ќе ви се извинам, затоа што ви кажав, никогаш не мешам семејства. Но во вашата функција, вашата позиција е специфична, а најмногу по тоа што не треба да има политички влијанија, за да не дојде до она дали сте во Македонија, или како и до сега, или многу е добар бизнисмен, па купува трговски центар, или не знам, веќе не ми ни текнуваат скандалите, луѓе. Замислете. Да се вратам на поентава што сакам да кажам. Значи, вашата позиција многу треба да биде внимателна. И во однос на семејството се разбира. Ние сме политичари. Се знае, јас сум од ВМРО ДПМН, Мерита од ВЛЕН и така натаму, значи се знае, сите сме политичари. Но кога вие имате член на вашето семејство со најдобри намери, и ворете да има политичка кариера, јас тоа го разбирам, па и го поздравувам. Но кога имате член на семејство на кандидатски листи на партија која што партии, две коалиции, се не знаеме која повеќе упропасти Македонија, дали едната, дали другата, ама и двете ја расплакаа Македонија за овие 30 години, заедно и двете. Така да мислам, драга и почитувана председателке, таквите случаи треба да бидат тотално отстранети. Или се одлучувате за чиста судска позиција,
или обвинителска се разбира, без никакво мешање на политиката. Ви кажав, ви се јавува на телефон, ви праќаат ливчиња. Не. Ама тоа го прави само човек кој што е чист, кој што нема никаква дамка, нема никакво петно во своето работење, нема нати дајми, а не па како Изет. Изет нешто признал и овој наке, па сите знаевме. Ние знаевме за наке. И им кажувавме, предпоставувавме, мислам. А уште за колку предпоставуваме? Застареност на предметите. Што да кажеме за застареноста на предметите? Сите знаат. Зошто се застарени? Политичко влијание. И тоа политичко влијание најчесто до сега, а особено во последниве 7 години, е на штета на Република Македонија. На штета. Дали ќе се смени име? Дали нешто друго ќе се од надвор додаде? Тоа со ваша помош. И со оние неславни Чарлиеви ангели од оно уште понеславно СЈО. Има многу што да се говори, клопчето уште многу треба да се одмотува, само јас искрено се надевам дека ќе се најдат луѓе, за мене патриотиот и патриоте, да си чесен денеска и да си ја работиш собствената работа и да не си корумпиран и да не ги браниш криминалците. Вие во вашиот извештај имате само бледи статистики и едно смешно значителни резултати. И како што кажа колешката, тие значителни резултати не се ни набројани. Па барем да ги кажевте кои се значителни резултати. Велите, немаме кадровски решенија. Јас верувам дека секој од нас во салава има познаник, познава луѓе од пониските обвинителства судови, честни и многу стручни луѓе, кои што не ја поминале Академијата на Габер, оти не влекле во списокот на Рашковски. Многу едноставно. А се најспособни во судовите, тие им ги пишуваат пресудите на судиите и ги викаат стручни соработници со 30 години стаж. Ја не сум правник, но мене ако ме прашувате, таквите сега би ги ставила за судии и обвинители. Оти Академијата се претвори во дувло на Социјалдемократскиот сојуз и други, па тука сфери на интерес што политички, што криминален и нормално таму процентот на оној Рашковски. Рашомонијада, ама немам повеќе, не знам какви изрази да употребам за владењето на правото во Република Македонија. Брука невидена. Ја не знам како после секој извештај од Европската комисија и после секоја анкета од граѓаните 2%, тоа значи ве нема во нивната перцепција, како не си речете, дајте да си одиме. Дајте да си одиме, да ослободиме оваа држава. Оти има различни видови на робство. Ние сме во робство од криминалци. Корумпирани политичари, криминалци, судии и обвинители. Што треба да се направи повеќе во оваа држава за вие да си одите? Одете си, бе, луѓе. Сите до еден и повторно, нормално, тие што си се способни, ќе си се вратат на позиции. Зошто да не? Ама, прво, чекајте, ајде да видиме од кај ви се хациендите, бе? Од кај ви се, бе, тие вили, джипови, возни пар, од кај ви се, бе? Како е тоа? Корупција,
криминал, да се покаже да оној што го избра од мала речица што кажа кој да биде. Што пре? Освен што го гледаме на слика на рамења на Али Ахмети, ја и у јавност не сум го видел. Ова повеќе, знаете, не е ни интересно. Ова е трагично. Ова е жално за Република Македонија. Па ќе дојдат тука, па ќе ми солат памет, чекај бугари во уста. Не. Дури тоа да се случи, знаете кој ќе ни стави прв вето? Холандија. Јас сум била многу често на средби со холандски представници, кои што за нив владењето на правото е на пиедестал, што и така и треба. Знаете, пред неколку дена имав средба со германски експерти по уставно право и меѓу нив беше Прибе. Сите го заборавивме. И сите го заборавија. Овие па што ги нема, никогаш веќе не го спомнаа. Направија шарена револуција, сменија име и готово. Каков Прибе. Па му кажавме до каде се тие, нели, реформи, ама не се баш како што треба и тие реформи, но тоа не е темата денеска. Темата денеска сте вие како луѓе, фела, која што допринесува за Македонија не да тоне, да потоне. Јас можам само да ви кажам дека тоа ние нема да го дозволиме. Благодарам. Благодарам и јас, почитувана колешке.